Обезбедени се сите потребни средства, околу 70 милиони евра за изградбата на експресниот пат Прилеп-Градско. Првата фаза е веќе во градба и проблемите кои се јавија тековно се надминуваат, вели министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски. Европската унија со неповратни средства ќе ја финансира изградбата на делот од Тројаци преку Плетвар до влезот на Прилеп. 70 милиони евра се обезбедени за патот Прилеп-Градско. Во последните 10 дена со Европската унија потпишавме договор 35,4 милиони евра да бидат обезбедени ИПА пари, односно неповратни пари, со кои што ќе се гради 15 километри дел од патот Градско-Дреново. Паралелно на тоа се работи на патот од Фариш, Фаришката клисура до Дреново, иако во претходниот период имаше потешкотии, значи, изнајдуваме начини како комплетно да се надмини целокупната ситуација што беше како проблем, за да се интензивира работењето на тој патен правец. Експресниот пат Градско-Прилеп е од особено значење за жителите од Пелагонискиот регион, затоа што ќе биде квалитетна врска со коридорот 10. Согласно проектот, патот треба да биде завршен до 2020 година.